Повеќе од 200 припадници на МВР, меѓу кои од 6-та управа подготвуваат тужби за МВР бидејќи не им се исплатени дневниците за продолжено работно време за време на протестите против францускиот предлог, информира председателот на независниот синдикат на полицијата Гоце Делчев. Законски на околу 500 полицајци требало да им бидат исплатени дневници од по 2000 денари, но некои добиле 400 или се подготвуваат по толку, па полицајците не ги прифаќаат и во СВР Тетово и СВР Штип ги вратиле. Тие што беа од гранични полициски станици ангажирани као полицајци, нивните раководители и шефови, односно главни инспектори ги водеа правилно и тука немаме забелешка. Меѓутоа сите оние раководители, началници и шефови лица кои беа задолжени за водење на работите часови за полицајци кои беа ангажирани од полициските станици од општа надлежност, имаме сериозна забелешка затоа што неправилно ги водеа и ги пресветуваат тие нивни работни ангажмани, зашто веќе имаме и почетна иницијатива и до Државниот трудов инспекторат. Од независниот синдикат се категоричи дека работата со дневниците ќе ја тераат до крај, зашто дел од полицајците за време на протестите беа изложени на ризик. Независниот синдикат на полицијата ако нешто работи и нешто отпочнало како процес на работа, никогаш не се повлекла, така да и овој пат немаме во план и нема шанси, никакви можности нема да се повлечеме. 40 адвокати кои ги имаме на својање и со кои имаме подпишано и спогодби од независниот синдикат и договори за да ги застапуваат во судски процеси, веќе има добиено насоки као адвокати да ги превземат сите случаи во целата држава, во целото Министерство за внатрешни работи, сите полициски службеници кои сметаа дека неправилно им се пресметани нивните ангажмани. На протестите каде полициските службеници беа ангажирани имаше 50 повредени полицајци, меѓу кои двајца потешко. Засега од МВР не ги коментираат изјавите на независниот синдикат.